Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. На 10 километри од Делчево на влезот на селото Тработивиште започна изградбата на пречистителна станица за вода за пиење со придружни објекти и фотоволтаична централа, која ќе задоволува 60% од потребите за енергија. Целосното завршување на овој капитален проект за Делчево е за 2 години и чини 7,3 милиони швајцарски франци, од кои 6 милиони франци е донација на Швајцарската конфедерација. Македонската влада обезбедува 1,3 милиони преку инвестиција од Министерството за животна средина и просторно планирање и 30.000 швајцарски франци учество на општината Делчево. На поставувањето на камен темелникот, на кој присуствуваа високи гости од донатор од владата и општината, градоначалникот на Делчево Горан Трајковски рече дека на овој проект се работи интензивно во изминатите 4 години, преку финализирање на административните работи и елаборати, анализи со цел да се најде најсоодветно решение за конечниот резултат, чиста вода за пиење и минимум загуби на вода. Станицата ќе биде со 2 линии и капацитет од 60 литри во секунда. Заедно со претходното имаме капацитет од 125 литри во секунда, а моменталните потреби на граѓаните на општина Делчево се 70 литри во секунда. Така да имаме капацитет и за идните генерации кои што ќе доаѓаат после нас. Станицата, рекол, ќе биде со капацитет од 2 линии и фотоволтаична централа која ќе биде со номинален капацитет од 250 киловолти пик, со кој се предвидува делумно покривање на потребите за електрична енергија на бунарите и на филтер станицата. Исто така се предвидува изградба на прекидна комора на главната доводна цевка од браната Лоштана до станицата во село Тработивиште. Реконструкција на главната водоводна цевка од село Тработивиште до Делчево со замена на воздушните вентили, како и реконструкција на резервоарот за вода во близина на село Звегор и реконструкција на бунарите во Делчево и во село Тработивиште. Паралелно во тека замената на старите азбестни цевки со полиетиленски на мрежата долга 5,3 километри, со средства обезбедени од Министерството за транспорт и врски. Со камен темелникот почнува втората фаза од проектот по инвестицијата од 1,2 милиони евра за реконструкција на застарената мрежа и приклучување на селата Звегор и Габрово кон водоснабдителниот систем. Министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини на свеченоста рече дека вложувањата во Делчево се пример за грижата за општините. Во моментот одобрени се средства во висина од 50 милиони евра преку кредитна линија на Европската банка за инвестиција. Наскоро ќе биде објавен јавен повик и средствата ќе бидат достапени за општините. Но во оваа прилика сакам да упатам апел до локалните самоуправи да посветат поголема внимание и да вложат поголеми напори во подготовка и документирање на проектната документација, што е еден од главните услови за аплицирање за финансиската средства, но и брзо и ефикасно искористувањето на средствата. Подобрување на водоснабдувањето на Делчево со 6 милиони швајцарски франци е подржано од Швајцарската конфедерација. Овој проект представува континуитет на швајцарската донација во заштитата на животната средина во Источна Македонија, која со изминатите години достигна 50 милиони франци. Сваќаме дека ова е скап и долг процес кој бара значителни финансиски ресурси, како и знаење, искуство и политичка волја да се стават потребите на граѓаните на прво место. Швајцарија долги години обезбедува стратешка поддршка на Брегалничкиот регион во износ од повеќе од 50 милиони швајцарски франци. Како продолжение на оваа поддршка и посветеноста да им се помогне на жителите на општина Делчево, горд сум што Швајцарија одлучи да придонесе во напорите за подобрување на состојбата со водата за пиење. Вложувањата не само во заштитата на животната средина, ќе продолжат и понатаму од страна на владата, изјави премиерот Димитар Ковачевски, кој рече дека вложувањето во Делчево е само едно од низата инвестиции за долгорочен развој на државата, вклучувајќи го тука и регионалниот развој. Вложуваме и во инфраструктурата, се градат повеќе делници и патишта, а тоа најдобро се гледа тука во источниот дел од државата, а наскоро ќе се види и во западниот дел со почетокот на работата на коридорите 8 и коридорот 10D во западниот дел
од државата, а секако сите бевте сведоци дека во сабота отпочна продолжувањето на градбата на источниот дел од железничкиот коридор 8. Нашиот поглед е секогаш перен кон иднината, енергетската трансформација на земјата, зелената транзиција, кои што се едни од приоритетите. Новата станица за пречистување на водата за пиење за 250 литри во секунда и останатите придружни објекти, како и фотоволтаичната централа, се очекува да бидат готови за 2 години. Моментално граѓаните на Делчево трошат 75 литри вода во секунда. Меѓутоа, со приклучувањето на селата, како и очекуваниот прилив на население, проектираните количини со новата капитална инвестиција целосно ќе одговорат на потребите од чиста вода за пиење. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk